Почитувани, измина четвърти ден от бомбашкиот инцидент што се случи пред седиштето на СДСМ во Карпаш. Експлозија се случи во моментот кога во седиштето се одржуваше состанок на 30-тина млади луѓе. Советничката група на СДСМ во Карпаш на денешната седница поднесе барање за одржување вонредна седница во најкус можен рок. Собрани се потребните подписи од третина од советниците. До овој момент нема никаква информација од МВР за случајот. Скандалозно, до овој момент молчи и градоначалникот на општината Карпош, во чија општина се случи немелиот настан. Единствениот коментар на Јакимовски овие денови е дека секта му ги крадела љубичиците во Карпош. Не е за потребно ниту да го осуди овој случај. И оваа прилика повикуваме МВР во најкус можен рок да го расветли случајот и да ги пронајде сторителите. Најмалку што може да направи Стефчо Јакимовски е да закаже вонредна седница по случајот со бомбата пред општинските простори на СДСМ во Карпаш.